Сериозен ветинг по стандардите на НАТО ке ги чешла редовите на армијата, за да може земјава целосно да се вклопи во структурите на Алијансата. Ветингот особено на офицерскиот кадар, низ кој поминаа сите земји по зачланувањето во НАТО, ја очекува и Македонија. Ово од седиштето на НАТО го најави премиерот Зоран Заев, одговарајќи на новинарско прашање дали армијата очекува смена на високорангираните офицери со трансформацијата на армијата согласно НАТО стандардите. Ние веќе поминавме одредени фази на сертификација која што беше неопходна уште пред нашето полноправно членство во НАТО за одредени категории на луѓе кои што веќе работеа со документите, но допрва следува сериозна сертификација која што треба да ја поминеме како процес кој што е процедура во членството во НАТО. Секако тоа е многу важно за безбедноста прво на нашиот народ, на нашата земја. Верувам дека тие процедури подготвени ќе ги поминеме сите. Инаку во меѓувреме Македонија се уште чека НАТО да го одобри незиниот воен представник чие име на алијансата и беше испратено пред десетина месеци. НАТО има некои стандарди и упатства и секогаш кога имаме нова членка, има процедури што треба да се поминат. Имаме процес на одобрување или на ветинг и секогаш известно време трае додека сите практични прашања да се спроведат. Се држиме до временската рамка, работиме на разрешување на преостанатите прашања. Она што е најважно е дека Северна Македонија сега е членка на Алијансата. Генералниот секретар на НАТО не одговори директно зошто НАТО како кратенка за земјава го користи НМК, иако со договорот од преспе утврдено тоа да биде МКД или МК, но рече дека некои практични прашања секогаш може да има и ќе бидат решени. Инаку Столтенберг денес објави дека НАТО ќе помогне на земјава во борбата со пандемијата на COVID-19 со 60 респиратори и друга опрема во висина од 1,4 милион евра како континуитети на досегашната помош, а најави помош за земјите членки и во борба со дезинформациите и сајбер заканите.